И шуто ризари во жалост за Майкл Джексон. Големите фанови на поп-легендата, како што сами се нарекуваат жителите на Шутка, велат дека неговата смрт многу ги погодила. Сабале слушнав у телевизор дека умрел од инфрак удар срце. Како се почувствувавте? Па малце, како да ти кажам, како потресена за Майкл Джексон. Сакавте? Многу претерано го сакавме. Сврно жалосно е тоа. За Майкл Джексон, зашто е едно хуманитарен човек да почине, тоа е сврно нескано, бидејќи доста помоќ дал тој од сам себе, она ги помагал малите, жалосно за него. Ја би пожелал он да биде жив уште 50 години да живе. Ако има он над 50, он млад е многу. Жално, и добиш за цел свет. И за кинези, и за индинци, за цел по националност. Беше хит. Во шуто, ризари Джексон бил икона, велат жителите. Дури ни хип-хоп музиката, која ги заразила младите, не можела да му ја уништи популярноста, па се уште бил број 1. Ние сите го обожаваме, не сега, туку доста години го обожаваме како Майкл Джексон, не? Играта му обожаваме, музиката му обожаваме. Ке фали ли Майкл Джексон овде во шутка? Ке фали, ама нема да фали, зашто ги има своите албуми. Имате и ви албумите? Па како ги нема? Која ви е омилена песна? Омилена? Таа што е демонската. Тоа, како не знаете, со колор. Кој е вампир? Кој е тоа е. Ја имам ти плочи негови, имам накај 100-150 плочи имам ја. Од Майкл Джексон? Од Майкл Джексон. Јас сум бе, јас бе многу љубител на него. Ја 67 години имам. Ја го памтам као дете. Продавачите на CD-а велат дека наскоро музиката на Джексон ќе се најде на продажба на нивните тезги. Веста за неговата смрт ги фатила неподготвени, па затоа тоа не го сториле порано. Неговите албуми што се вадени, треба да се, па го обожаваме сите. Популарен е во шуторизе? Па популарен. И децата многу го имитират на играње на све. Имитатори, колекционери, па дури и деца кои го носат неговото име, во шуто ризари многу нешта подсетуваат на Майкл Джексон. А сето тоа, убаво ќе го покажале, но морале да се организираат, па да му направат ин меморијам на големиот пејач и нивни миленик.